Биди топла дланка за да згрееш нечија душа. И стори некоја убост со која некому насмевка на лицето ќе му вратиш. И ќе потсетиш оти сепак, каков и светот да е, има уште убости да се врват. Биди грб силен и голем за некој плеќи да одмори, малку да здивне во борбата која секојдневно ја бие, дали со себе или судбата сеедно, оти и двете знаат умор да донесат. Колку и да е човек храбар, колку и да му се чини оти сѐ ќе искрепи. Биди огледало на арните, во кое себе си ќе се опулат и ќе знаат оти сами не се. Та сила во себе ќе зберат за нов ден, за нов живот и пораат ќе се кога ќе знаат оти има и други како нив, кои не ќе ги напуштат. Биди човек секогаш и секому рака подај и кога ќе сториш нешто убаво да не се криеш и срамиш. Оти време на убаво дојде во кое арното се сокрива, а злото почнува да се слави, чунки не смее така да биде. Биди пример за слепите и отвори им ги очите, за да видат подалеку од носот и да знаат оти околу нив има и такви кои среќни не се, и на кои помош им треба. Да покажи секому оти може и поинаку, само ако се сака, само ако се умее. Биди дело, кое зад себе приказна ќе остави и патоказ за другите кои не знаат како, оти ако само на збор помагаш, тогаш еден ден и него ветар ќе го однесе. Та за да си саглам чоек, остави ги зборовите да спијат на хартија и застани пред оние кои треба удар да примат. Та застани и зад нив за да ги придржиш кога ќе потклекнат. И ниту еден подсмев или осуда за делото арно што си го сторил да не те поколеба оти така треба, оти секое добро дело е за да се поклони чоек пред него и за да го слави како празник да е. Оти во овој свет, во овој свет чуден, само добрите дела души ќе ни спасат, само тие души со милост ќе ни наполнат.